Рекол пегамбер алейхи селам во хадис: Сакате да ве обавестам за најдоброто дело, најсакано кај вашиот Господар, дело кое ви го крева вашиот степен, подобро е од делење на злато и на сребро, подобро е од сукоб со непријателот, во кој убивате и бидете убиени. Рекоа сахаби: Да, ја Расулуллах. Рече: Зикруллах, споменување на Аллах. Во други ривајет: нека вашиот јазик биде навлажнат секогаш од споменување на Аллах. Во наши очи овај зикар, едно субханаллах, едно елхамдулиллах, едно Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, многу мали. Ни гледаат дека се мали дела, а тие кај Аллах џелле шану се најсакани дела, дела за кои човекот не треба да биде во џамија, не треба да биде под абдес, може да биде седнат, станат, во движење, во секоја ситуација може да ги прави овие зикрови и да спечали голема награда кај Аллах џелле шану.